Вечерва во 21:20. Ало, Орхан, што се случи? Има некоја новост? Да, сега ми се јавија. Безбедносните камери ги фатиле на една бизниска. И каде е сега? Дојди, малечка змио, дојди. Ке те фатам за опашката и ке те фрлам. Сакам да ми дадеш збор и да ми ведиш. Кога ќе ги најдеме инджи луѓето, нема да се симнеш од автомобилот. Ми ветуваш? Добро, ветувам, чичко Јусов. Очекувајте ја новата епизода од најновата сезона на Елив и продолжете да ја следите вистинската животна приказна на малото девојченце кое сите го засакавме. Елив, вечерва во 21:20.